Благодарам. Почитувани граѓани, госпоѓо министер, најнапред сакам да прашам зошто овој закон оди во скратена постапка. Нели е поправедно, нели е поисправно да овој закон оди во нормална процедура, па да се слушне мислењето на фелата и на засегнатите страни? Јас тврдам дека никој од овие кои се наведени, кои треба да издвојуваат од својот буџет при овие тешки времиња за работа, нема да се сложи да издвои средства од приходите за финансирање на Агенцијата сега за филмски фонд. Сте препишале или сте прилагодиле некој закон од останати држави, но тој воопшто не е прифатлив, ниту е применлив во наши услови. Овој закон кој денес го предлагате со сите свои шминкања и со сите оние популистички амандмани кои беа предложени од власта на самата комисија за намалување на надоместоците, нема да создаде услови за одржлив развој на филмската индустрија во Македонија. Ниту пак ќе гарантира автономност на трошењето на буџетските пари, а уште помалку ќе создаде слобода на филмските автори да создаваат квалитетни филмови. Добро ни се познати условите во медиумската фела и непостоењето на пазарните услови за стопанисување. Овие средства ќе предизвикаат уште еден удар и ќе ја продлабочуваат нерамномерноста на пазарот помеѓу медиумите. Сведоци сме на истурените милиони за само 7 дена на Сител телевизија, а преку владините реклами уште на стотици илјади евра на другите послушни и блиски до вас медиуми, а од друга страна, исто така сведоци сме и на притисоците врз медиумите кои не се под ваша капа или под ваша контрола, и зар е праведно и правично сите медиуми да одвојуваат подеднакво од приходите за финансирање на оваа агенција? И националните, и регионалните, и локалните, и кабелските оператори, интернет услугите, кинооператори и така натаму. А заборавате дека само пред 2 дена во ова собрание се изгласа закон со кој ќе се субвенционираат 50% средства од трошоци на само националните телевизии, на националните радиодифузери, односно телевизиски радиодифузери. Е, сега државата ќе биде мајка кон националните телевизии, ќе ги субвенционира со 50% за играна програма, а се знае кои ќе бидат тие, а од друга страна, кон останатите ќе биде маќеа, и ова претставува уште еден камен околу вратот за сите оние кои сакаат да бидат независни на пазарот. Значи, од една страна добивка за едни национални телевизии, а давачки за сите оние кои едвај опстојуваат на пазарот. И згора на тоа, доколку на време не ги уплатат средствата, според членот 56 им следува глоба од 15 до 20.000 евра во денарска противвредност, ќе му се изрече за прекршок на правно лице ако во рок од 30 дена од добивањето на решението не ги уплати надоместоците на агенцијата. Или глоба од 7 до 10.000 евра во денарска противвредност ќе му се изрече на одговорното лице за правно лице за прекршок од ставот 1 на овој член. Во државата има доволно средства, сега ќе ви набројам можеби десетина регулаторни тела, непрофитни, независни, уште какви не, од кои можат да се одвојат огромна сума на средства и да се финансира истата агенција и која верувам дека ќе работи уште попродуктивно и со повеќе пари. Под еден имаме зошто со минатиот закон за аудиовизуелни медиумски услуги давачката кон Агенцијата за медиуми се зголеми на 2%. Зошто ова радиодифузна такса, овој процент од радиодифузна такса оди кон Агенцијата за медиуми, а знаеме дека Зоран Трајчевски има вишок на пари и овие пари ги дава под камата во банки. Проверете, информацијата е сосема точна. Понатаму, имаме Агенција за електронски комуникации, која има толку многу вишок на пари, што наместо овие средства да ги врати во буџетот, тие си градат аквапарк, организираат богати забави, богати шетања по странство, а имаат средства, вишок на средства од лиценци од провајдери и од радиокомуникациски мрежи. Значи, и од Агенцијата за електронски комуникации можат да се одделат пари за да се финансира Агенцијата за филмски фонд овој пат. Понатаму, 50% од буџетските пари со кои ќе се субвенционираат емисии на, се знае каде, на националните телевизии, но да не ги ставаме во овој кош Телма или некоја друга, се знае кои ќе ги земат парите, Сител и Канал 5. Државата одвојува огромна сума на пари од реклами, кои до ден денес воопшто не е позната колку е таа сума, и овие средства, колку и да е, еве, државна тајна е, но колку и да е оваа сума, нека биде насочена кон агенцијата. Под шест, ќе прашам каде завршуваат 10% од радиодифузната такса која беше наменета за играна програма, независна продукција и радиодифузери. Овие пари завршуваат во овој момент единствено во Македонската радиотелевизија, каде што и од таму не им се знае каде завршуваат овие средства, 10% од целата радиодифузна такса. Понатаму имате овде во законот дека ќе имаме 1,3% од приход на правни лица кои вршат дејност приредување на игри на среќа и забавни игри. Да, држи, и тие средства треба да бидат наменети кон агенцијата. Понатаму, средствата од буџетот кои се наменети за домашна музичка продукција. И тие средства може да бидат наменети кон оваа агенција. Значи, приходите исто така кои треба сега, според новиот закон, кои треба да ги дадат лиценците, кои треба да се соберат од лиценци за издавачи на медиуми. Значи, сите овие приходи што ви ги набројав, еве десетина досега чинам дека беа, може да бидат основа за финансирање на оваа агенција и средствата кои ќе влезат во оваа агенција ќе се делат праведно и ќе се трансферираат до сите оние кои ќе конкурираат со проекти за играна програма, за филми и така натаму. На овој начин ќе им создадете можност и на независните продуценти да создаваат дела, да конкурираат и советот во агенцијата или кои тела ќе ги имате формирано, врз основа на квалитет на понудена програма, да одвојуваат средства за филм, за играна програма, а исто така преку оваа агенција треба да одат и сите владини реклами кои сега не знаеме каде одат и како се трансферираат овие пари. Значи, кога веќе на овој начин агенцијата исто така ќе ги користат и средствата, како што реков, на сите оние кои ќе конкурираат со проекти, ама овие проекти, овие дела од независни продуценти исто така ќе бидат ослободени од давачки од ЗАМП и ММИ, бидејќи ќе бидат финансирани со буџетски пари, истите ќе претставуваат, ќе бидат од јавен интерес. Значи, нема да бидат обременети од нови давачки. Кога веќе сте решиле да формирате на една ваква агенција, кога веќе мислите дека ќе создадете едно ново тело, се знае и таму како ќе биде вработувањата или советот на агенцијата или како таа ќе работи, уште едно тело каде што ќе бидат сместени партиските војници, не е на одмет, кога веќе имате толку многу пари во државата со кои располагаат регулаторните тела или од буџетот се одвојуваат пари, зошто уште еднаш да се оптеретуваат сите оние кои не добиваат пари од буџетот, а се оптеретуваат само со давачки кон Агенцијата за филмски фонд. И уште еднаш ќе ви сугерирам, не е на одмет да свикате една јавна расправа, да ги слушнете заинтересираните страни, да ги кажат тие своите мислења, дали воопшто се сложуваат да од своите приходи издвојат средства за финансирање на агенцијата. Времето е навистина многу тешко, многу лошо за работа на медиумите кои не се под капа на владата, кои не можат како сите да добијат милиони и не е ништо за ТВ Сител да одвои 0,9 од приходот, бидејќи добила за 7 дена милион евра. Благодарам, благодарам, благодарам. Ама за останатите, верувајте дека е многу тешко. Благодарам.